Добар ден! Денеска имаме една нова лекција за вас. Учиме за карактеристики на годишното време зима. Ова се адаптирани содржини по предметот за познавање на околината и основи на природни науки. Лекцијата ја подготви наставничката Милица Серафимовска. Дојде зимата, а што ни донесе? Ни донесе студ, мраз, снег. Се е бело, се е бело, во град и во село. Дали знаеш кои се зимски месеци во годината? Зимата почнува во декември, па се провлекува во јануари, февруари и некаде на 20 март завршува зимата. Кои се карактеристики на зимата? По што ја препознаваме неа? Студи, врне снег, има мраз, природата спие, а ние? Ние облекуваме топла облека. Што прават луѓето во зима? Се топлат дома. Чистат снег надвор. Прават топли пити и пијат топли чајчиња. А што прават животните во зима? Некои спијат зимски сон, како мечката или ежот, а некои бараат постојано храна, како лисицата, волкот, зајакот и врапците што останаа тука. Луѓето се грижат за животните во шумата. Ловците им носат храна, за да ја презимат зимата. И децата се грижат за птиците. Им прават куќички, им оставаат храна, зрна или лепче на прозорците. И ти се грижиш за птиците, нели? Зимата радост им носи најмногу на децата. Какви игри играш во зима на снегот? Сигурно се маваш со снежни топки. Се санкаш, се лизгаш или можеби правиш снешко. А можеби се скијаш, се спушташ како ветер од врвот на ридот. Се разбира дека сакаш да играш. Топла облека облечи. Топло палто, чизми, капа, шалче, ракавици. Зима е време за празници. Ја китиме елката, а Дедо Мраз подароци ни носи. Ја чекаме Новата година. Во зима го славиме и празникот Божиќ. Време за семејството, за љубов, за убави моменти и убави спомени. Сега, драго мое дете, време е на тебе ред. Погледни ги сликите, смисли збор, реченица или приказна. Се разбира зимска. Еве една стихотворба за тебе. Снегулки. Тресе вреќа облачко и радосно вели: „Паѓајте ми, паѓајте, мои чеда бели. Паѓајте ми, паѓајте, на земјата нека, веселата дружина долу ќе ве чека.“ На часот можеш да направиш и снегулка. Не е тешко. Исечи квадратчиња во неколку нијанси сина хартија и залепи ги на шаблонот снегулка. Можеме и да пееме. Слушни ја песната, запомни, запеј и заиграј. Што треба да знаеш? Да ја препознаваш зимата на слики и илустрации. Да ги именуваш карактеристиките на зимата или да ги покажуваш. Да знаеш што прават луѓето во зима. Да знаеш што прават животните во зима. Да умееш да набљудуваш и да ги воочуваш промените во природата. да знаеш топло да се облечеш. Уживај во зимата. Играј ги зимските игри и учи. Ви благодарам за вниманието.